Добро вечер. Во рамките на циклусот филмови на режисерот Милчо Манчевски ви го нудиме краткото упатство за употреба на филмологот Владимир Ангелов. Вечерва на програмата ќе имате можност да го гледате играниот филм Прашина, како и краткиот филм Крајот на времето. Да уживаме во проекцијата. Здраво живо! Јас сум Владимир Ангелов, филмолог. Вечерва ќе го гледаме Прашина. Режиран и напишан од Милчо Манчевски, премиерно е прикажан на фестивалот во Венеција 2001 година. Филмот по премиерата во Венеција предизвика доста контроверзии. Некои велат дека Манчевски изазел страна во конфликтот во Македонија, иако филмот е снимен претходно. Други пак го споредуваат со Герника на Пикасо, нарекувајќи го Манчевски кубист на кинематографијата. Манчевски, по пауза од 7 години, после преддождот се враќа со Прашина, вестерн или шпагети вестерн, од посебен поджанр, така наречен истерн. Започнува во Њу Йорк во сегашно време и се сели во времето на Дивиот Запад, за потоа оттаму да се пресели на Дивиот Исток, каде што вековите живеат еден до друг. Манчевски и во овој филм, како во преддождот, игра со филмското време и повторно не експериментира со филмската форма и нарација. Ова да не ве плаши, станува збор за наративен филм во кој многу лесно се следи приказната, иако истата се случува во временски период од околу 100 година. Основата на филмот е потрагата по богатство, односно азно. Материјалното и нематеријалното, приказни за богатството и вистината на приказните. Во филмот ќе ги видиме Њу Йорк, ресипаните американски полицајци, американските болници. Ќе одиме на Дивиот Запад и со брод заедно со Сигмунд Фројд ќе стигнеме до Париз. А оттаму на Балканот, во Отоманската империја, во Македонија. На почетокот на минатиот век, каде што ќе не пречака Корто Малтезе заедно со многу банди и војски што се борат меѓу себе за злато и за територија. Со нив се и американските каубои, браќата Илајџа и Лук, што ја наоѓаат својата дивина на еден друг континент. Го наоѓаат и златото, но прашање е дали со тоа ја наоѓаат среќата. Во Прашина секој пука на секого, секој може да убие секого. Во Прашина животот не чини ни 5 пари. Живој го животот, зашто ја живееш, умирачката е мото на филмот и на неговите ликови. Седно дали си во Америка во 21. век или си во Македонија на почетокот на 20-тиот. И, како што во филмот Баладата за Кейбл Хок на Сем Пекинпо, појавувањето на колата го навестува крајот на Дивиот Запад, во Прашина тоа го прави авионот, што е представен крај на една ера и почеток на друга. Овој филм го преиспитува односот помеѓу историјата и стварноста, но истовремено со преплетување на времења на нарацијата се деконструира и начинот на кој се раскажуваат приказните. Јас би го парафразирал мојот колега Атанас Чуковски. Во Прашина ќе видиме застрашувачка актерска екипа. Тука се љубениот Шекспир Џозеф Фајнс, Фаримир од Господарот на прстените, односно Дејвид Венам, Емброше, Роксана од филмот Сирано де Баржерак со Жерар Депардје. Ликот на Анџела го игра Розмари Марфи, која кариерата има почнато како дете во 50-тите години на минатиот век. А историјата на филмот ќе памети по улогата во филмот Да се убие птицата под бивница на Роберт Малиген од 62 година, филм добитник на 3 Оскари. Во филмот во епизодна улога ќе видиме и Вера Фарминга, која што моментално е многу популарна. Од македонските актери ќе ги истакнем Владо Јовановски и Николина Кујаче, тука и Пепир Мирчевски, кој е константа во сите македонски филмови на Манчевски. А во Прашина Манчевски започнува и една трајна соработка со Салаетин Билал, која трае во наредните 2 филма и е прекината со смртта на Салаетин во 2018 година. Впечатливата музика е на Кирил Џајковски, со кого соработува и на Последниот Врба. Филмот фантастично го сними Бери Ајкройд, еден од најдобрите во овој занред. Од многуте референции во Прашина би ја спомнал онаа кога Анџела се повикува на сотоната од песната Sympathy for the Devil на Стоунси. Оние што му забележуваат на руралноста може да ја чујат Straight Out of Compton на Niggas with Attitude, односно песна на бендот на Доктор Дре и Ice Cube,
А Манчевски повторно можеме да го видиме во една од бројните фотографии што се наоѓаат во станот на Анџела. Овој пат како женски лик. И пред да го погледнеме прашина, ќе ја видиме првата американско-бразилска филмска копродукција, краткиот експериментален филм Крајот на времето од 2017 година, кој Кетлин Мекинис, директорка на фестивалот во Аспен, каде ја освои својата прва награда, ќе го нарече хипнотичен и величествен. Имајте убава проекција.